единствената средновековна институција во Македонија, која го преживеала османлиското освојување, била Охридската архиепископија. По претрпените материјални загуби, одземање на имотите и претварање на голем број цркви во џамии, таа сепак продолжила да функционира, прилагодувајќи се на настанатата политичка ситуација. Во новата држава, архиепископијата успеала да го зачува својот автономен и привилегиран статус, во чии рамки влегла речиси сета православна екумена на Балканскиот полуостров, начело со Цариградскиот патриарх. Во почетокот на 15-тиот век, користејќи ја толерантната политика на централната османлиска власт, која била во судир со Византија, Охридската архиепископија успеала дури да ја прошири својата јурисдикција над Софиската, Видинската епархија и Италијанската епархија. Во средината на 15-тиот век, под нејзина јурисдикција се наоѓале Влашко и Молдавија, а по извесно време, пред обновувањето на Печката патриаршија и други делови од Српската црква. Во рамките на незините граници, постојано остануваале 9 митрополии: Костурската, Пелагониско-Битолската, Струмичката, Корчанско-Елбасанската, Берацката, Воденската, Драчката, Гребенска и Сисанската, како и 5 епископии: Дебарско-Кечевската, Велешката, Преспанската, Мегленската и Гора Мокренската. Османлиските власти и дозволувале на Охридската архиепископија да функционира како автономна институција, но секако во извесна мера. Уште од почетокот на 15-тиот век, тие почнале да докажуваат свеста на повисоката власт. Христијанските храмови биле претворани во муслимански верски објекти. Пример за таква активност е тоа што во џамија била претворена катедралната црква Света Софија и Свети Пантелеймон, подигнат од страна на Свети Климент во Охрид. Откако овој храм бил претворен во џамија, околу него биле изградени и други исламски објекти, со што бил создаден цел комплекс, познат како имарет. Според народното предание, пред османлиското освојување на градот имало повеќе од 300 цркви, од кои 7 биле претворени во џамии. Во 17-тиот век во Охрид биле регистрирани 33 активни цркви. До заострување на односите меѓу османлиите и свештенството обично доаѓало поради пројавени сомнежи за непријателски активности на архиепископот. Така султанот Мехмед II освојувачот при своето враќање од походот против Скендербек есента 1466 година, наредил во Истанбул да бидат прогонети голем број охридски световни првенци, заедно со архиепископот Доротеј. Сосема е веројатно, оваа казнена мерка да била превземена поради врските на архиепископијата со востанијето на Скендербек. Понекогаш овие мерки завршувале со најсурови казни, како што било убиството на охридскиот архиепископ Валаам во градот Велес во 1528 година. Охридската архиепископија имала автономна организациона структура преку која извршувала својата функција. Таквата структура и се задржала уште од времето на византискиот период и не се разликувала од другите источни православни цркви. Центар на раководството и седиште на синодот како највисоко управно и законодавно тело станал градот Охрид. Со него председевал архиепископот, кој можел да биде суден и менуван од страна на синодот, што пак не можел да работи спротивно на волјата на законски избраниот архиепископ. Архиепископот имал право да врши надзор на целата црква,
да ја представува пред другите православни цркви и со нив да одржува врски, да сноси одговорност за обвинетите клирици, да свикува собори, да организира спроведување избори за архиереи и да ги ракополага истите, издавајќи грамоти за нивното назначување. Тој исто така бил одговорен пред османлиските власти за односот и лојалноста на православните христијани кон државата. Охридските архиепископи многу често биле именувани и како патриарси, но од источните патриарси тие биле титулирани според Томосот на Цариградската патриаршија, односно како архиепископи. Костурскиот митрополит бил првопрестолен застапник на Охридскиот архиепископ. Епархиските архиереи назначувале свои заменици, архиерејски наместници, ракополагале и назначувале парохиски свештеници, а во манастирите назначувале и разрешувале старешини, егумени. На тој начин, свештеничката хиерархија се спуштала до најниски верски службеници. Архиепископот и епархиските архиереи биле назначувани на функција по изборен пат. Избирачи биле сите епархиски архиереи, а зборот морал да се изврши најдоцна 3 месеци по испразнувањето на местото. На кандидатската листа се ставале по 3 лица, иако секогаш се избирал првиот, зад кој стоеле најзаинтересираните и највлијателните фактори. Архиепископите и архиереите настојувале да го зачуваат традиционално словенскиот карактер на архиепископијата. Грчкиот јазик бил присутен во администрацијата и во богослужбите главно во градовите, додека во селата и во помалите градски населби, како и во манастирите, бил зачуван црковнословенскиот јазик. За разгледување на важните и актуелни прашања, бил свикуван архиерејски собор, како и црковно-народен собор, на кој покрај духовните учествували световни лица, видни граѓани и првенци на Охрид. Охридската архиепископија имала и свој црковни судови, каде што се разгледувале споровите меѓу христијанските верници, независно од османлиските закони и од државните правосудни органи. Преку представниците на Охридската архиепископија, заедницата на православни христијани остварувала комуникација со државните власти, притоа уживајќи голема автономија во областта на своите внатрешни работи и граѓанските права. Охридската архиепископија била институција преку која на територијата на Македонија и пошироко функционирал милет системот. Милет значи заедница, народ, кој бил воспоставен на територијата на целата Османлиска империја. Суштината на милет системот се состоела во правото на немуслиманските заедници сами да си ги уредуваат и водат внатрешните работи во однос на верата и на другите граѓански прашања, како што биле склучувањата бракови, разводите, наследствата, образованието, имотните спорови меѓу христијаните и слично. За функционирање на таа автономија биле задолжени верските представници на немуслиманските заедници, кои пред османлиските власти одговарале за редот, мирот и почитувањето на законот од страна на нивната паства. Веднаш по паѓањето на Константинопол, во Османлиската империја биле озаконети 3 главни милети. Рум, православен милет, ермени милет и јехуди, еврејски милет. Сите православни христијани на Балканот влегле во составот на Рум милетот, на чие чело стоел Цариградскиот патриарх. Епископија функционирала како феодална институција, затоа што таа собирала
а за да може да функционира, собирала данок од поданиците. Значи, христијанските поданици биле должни да плаќаат одредени даноци на архиепископијата, на архиепископот, на митрополитот и сигурно и на своите свештеници, на поповите кои работеле по селата или по градовите. Паричните давачки биле земани во вид на различни такси, каштевање, венчавки, погреби и нивната висина постојано се зголемувала. Освен тоа, се плакал и еден постојан годишен данок во корист на архиепископијата како институција и на самиот архиепископ. Приходите добиени од црковните давачки се трошеле за нормално функционирање на архиепископијата и на низините органи, како и за издршка на високиот свештенички клер. Добар дел од собраните пари оделе во благањата на султанот во вид на годишен државен данок, и тоа во вид на така наречен пешкеш, воведен во времето на султанот Мехмед II освојувачот од 1451 до 1481 година. Пешкешот се плаќал за купување на дозволата, бератот, за вршење на високи црковни функции. Така секој нов архиепископ, при неговото ракополагање, морал на име пешкеш да плати голема сума пари во султанската благајна. За разлика од високото свештенство, кое економски било добро ситуирано, пониските свештени лица не се разликувале премногу од обичната христијанска раја. Користејќи ја корумпираноста на државните органи, во поглед на воспоставениот пешкеш, некои лица со пари успевале да издействуваат добивање берати за своје назначување на високи црковни позиции без предходна согласност на надлежните црковни органи. Добивањето епархија и енорија било претворено во доходовна трговска сделка. Се случувало со помош на локалните органи на власта да се превземат обиди за отцепување на цели области од Охридската архиепископија. Највпечатлив пример за тоа е акцијата на смедеревскиот епископ Павле за отцепување на српските епархии од Охридската архиепископија и за обновување на Печката патриаршија. Оваа кампања трајала од 1527 до 1541 година. Иако Павле ја уживал поддршката на одделни државни функционери, неговиот обид не успел, бидејќи Охридскиот архиепископ Прохор успеал акцијата за отцепување да ја осуди на три црковни собори. Покрај давачките што ги собирала во својата каса од христијанските верници, архиепископијата постојано се наоѓала во незавидна економска положба. Поради тоа, представници на архиепископијата често оделе во посета на одделни европски владетели, со цел да се собере помош во материјални средства, црковна литература и предмети. Главни дестинации за патување биле европските христијански држави и земји, особено Русија, Молдавија и Влашко, но и Полска, Чешка, Германија, Папската држава, Франција и други. Овие обиди за подобрување на економската положба на Охридската архиепископија не го давале посакуваниот резултат и таа запаѓала во се потешка економска ситуација. Финансиската ситуација на Охридската архиепископија за сето време на нејзиното постоење не била на сјајна. Не, таа постојано имала недостаток од финансиски средства. Поради тоа многу често архиепископите преземале патувања во западните земји, во Русија,
со цел да бараат финансиска подршка од тамошните побогати држави, западните земји од Русија. Постојат голем број на грамоти кои се пишувани, кои се упатувани до рускиот цар или до, па дури и до папата во Рим и до други некои владетели на западните земји, со кои се бара финансиска помош со цел да се Охридската архиепископија да продолжи да екзистира и да биде една брана, нели, на христијанството во овој дел од Европа. Евентуална поддршка на архиепископијата. Моќните европски дворови настојувале да ја условат со поголемо ширање на католичкото влијание на територијата на архиепископијата. Католичкото влијание било спроведувано преку трговските врски на венецијанските, дженовјанските и добровничките трговци на балканските градски центри. Еден долг период, повеќе од 150-200 години, по освојувањето на Скопје, па се до неговото спалување во 1689 година, во Куршумлијан постојано престојуваат 50 добровнички трговци. Значи, се смета дека една третина од вкупниот број на добровнички трговци на Балканот престојуваат во Скопје, кои пречекуваат каравани од Солун, кои ги испраќаат на север, и од Дубровник кои се спуштаат надолу кон Солун. Скопје е базата каде тие одмараат, престојуваат и разменуваат, нели, одредена стока. Токму тие трговци дубровнички ја носат таа католичка литература црковна овде во Скопје. За овие трговци понекогаш се криеле агенти на папскиот и австрискиот двор, кои одржувале тајни врски и ширале католичка пропаганда меѓу православното население на Балканскиот полуостров. Кон средината на 16-тиот век, папата назначил епископ со титула Скопски, чие седиште, поради малиот број католици во Скопје, во 1671 година било во Јањево. Пропагандата особено се засилила по 1622 година, кога папскиот престол бил под силно језуитско влијание и била формирана Конгрегација за пропаганда на верата. Во 1630 година, католичката пропаганда се обидела да превземе архиепископската црква Света Богородица во Охрид, но архиепископијата успела да го спречи обидот, давајќи големо мито на султана. Кон средината на 17. век, била основана Охридска католичка надбискупија, но таа постоела само номинално. Христијаните под османлиска доминација своите погледи почнале да ги насочуваат кон Русија, каде со доаѓањето на чело на државата на Петар Велики од 1700-та до 1725-та година прераснала во голема и моќна воена и политичка сила во Европа, со се поголемо влијание во православниот свет. Првите сериозни територијални загуби Охридската архиепископија ги почувствувала по обновувањето на Печската патриаршија во 1557 година. Обновена со помош на големиот везир Мехмед Паша Соколу, чиј брат Макарије станал првиот патриарх на обновената Српска патриаршија, ги приграбила северните македонски територии. Притисокот на Цариградската патриаршија врз автономијата на Охридската архиепископија почнал да се засилува. Во втората половина на 17-тиот век, Цариградската патриаршија го зацврстила своето влијание врз источните патриаршии. Иерусалимската, Александриската и Антиохиската, и незината агресија се насочила кон архиепископијата во Охрид. Првата прилика за мешање во внатрешните работи на архиепископијата се укажала во 1676 година. Со симнувањето на Теофан како неканонски архиереј и поставувањето на софискиот митрополи Мелети за архиепископ од страна на патриархот од Цариград, започнала борбата помеѓу Фенер во Истанбул и Охрид, поточно меѓу фанариотската партија на Цариградскиот патриарх и автохтоната домашна партија,
формирана сред високиот клер на Охридската архиепископија. Главната борба меѓу двете партии се водела околу изборот на архиепископот и таа траела се до укинувањето на архиепископијата. Фанариотите на секаков можен начин настојувале за архиепископи да доведат своји луѓе однатре, а автохтоната партија од рамките на својата диецеза. На 6 февруари 1719 година синодот го избрал за архиепископ корчанскиот митрополит Јоасаф. Декларацијата издадена по повод изборот на Јоасаф, упатена до сите охридски епархии, завршувала со повикот: Сите ние, владици и христијани, првенци и првомајстори на еснафите, старешини од секој град и предел и секој занает, ако има некој лице меѓу нашите или однадвор, туѓо, кој е без законска согласност да се меша во архиепископијата, никако да не го примиме, туку далеку од нашите предели да го пропадиме. Со засилената поддршка и моќните фанариоти од Истанбул, партијата на патриархот се повеќе ги приграбувала позициите на високото свештенство во архиепископијата. Грчкиот јазик станувал доминантен во литургијата, во училиштата и во црковните записи. Неколку епархиски архиереи на архиепископијата биле избрани во Истанбул, без никакво учество на представници од Охрид. Во мај 1763 година, патриархот Јоанники и Трети Караджа се обидел на Охридскиот престол да го постави својот протосингел, јеромонахот Анани. Патриаршијата со помош на своите агенти, колонисти од Охрид, што живееле во Истанбул и на некои епархиски архиереи од архиепископијата, обезбедила да добие берат од султанот за назначување на Анани. Изборот формално бил извршен во Истанбул, без против кандидати, но тој не бил потврден и од синодот на Охридската архиепископија. Анани бил одбиен од страна на архиепископијата и изгонет од Охрид. За свој архиепископ, синодот го избрал пелагонискиот митрополит Арсений, по потекло слово. Тоа било последниот успех на приврзаниците за автономна архиепископија. Финалната пресметка меѓу овие две институции се случила кога новиот патриарх, Самуил Ханџери, успеал за костурски митрополит да постави свој човек и да придобие известен број првенци од Костур и Охрид. Видна улога во ликвидацијата на Охридската архиепископија одиграл и богатиот и моќен охридски еснаф во Истанбул, додека народното предание за главни виновници ги истакнува четирите охридски првенци: Бујар Лигдо, Нејко Челеби, Станчобек и Малечкобек. На страна на Цариградскиот патриарх поминале и митрополитите од Сисани, Струмица и Гревен. Есента 1766 година, овие митрополити се нашле во Истанбул, каде што извршили избор на корчански митрополит и сите заедно подпишали изјава со која ја признале власта на Цариградскиот патриарх. По многуте интриги и клевети од страна на Цариградската патриаршија, во кој меѓу другото, Охридската архиепископија била представувана и како орудие на Австрија и Рим, на 16 јануари 1767 година, архиепископот Арсений бил принуден доброволно да му поднесе писмена оставка на патриархот Самуил. Наскоро било издадено и султанско ирадо, декрет, со кое било легализирано укинувањето на Охридската архиепископија и сите архиепископски епархии биле приклучени кон Цариградската патриаршија. Еве што пишува во Цариградскиот берат, даден на Цариградскиот патриарх по повод укинувањето на Охридската архиепископија. Откако во царските архиви се прегледа книгата за епископските мукати,
паушални давачки. Се вида дека била направена забелешка на маргините. Охридската патриаршија со своите подчинети епархии да биде присоединета кон Цариградската патриаршија. Дека кон неа биле присоединети како подчинетите епархии на Охридската патриаршија, така и подчинетите епархии на Печката патриаршија. Дека нивното подчинување на Цариградската патриаршија било побарано со молба и барање од страна на патриаршијата и синодот, кои молеле да биде заповедано да се запише тоа подчинување во нивните берати, за тоа што било издадена возвишена наредба и тој предлог бил запишан каде што треба, и затоа никој никогаш не смее да направи ништо спротивно на таа возвишена наредба. И ако се појави некој ден молба и решение да се одделат Охридската и Печската патриаршија од Цариградската патриаршија и да му се предадат на друг, да не се прифаќаат. Цариградскиот патриарх и оние кои членуваат во тој благодетелен грчки синод, на митрополитите поднесува подпечатена молба до царскиот диван, а во која изјавуваат дека од пред некое време некои злосторници, сметајќи ги охридските патриарси за трговска стока, често ги симнувале и наместо нив одредувале други, неспособни, земајќи им лихварски камати, така што не само што таа патриаршија потонала во тешки долгови, достигнувајќи степен да се судри со тешкотиите во управувањето со работите и запазувањето на законите, туку исто така, очигледно е дека и угнетувањата и притисоците под кои подпаднале тамошните подчинети митрополити и бедни поданици, немајќи им крај, ќе ги доведат до една бедна состојба и до една положба целосно неодржлива и непоправлива. И така, според барањето и мислењето на поданиците, кои страдаат под Охридската патриаршија, по молба на нашиот патриарх Арсений и по барање на митрополитите кои му се подчинат, преку подпечатената молба, замолија да се уништи и да се избрише од книгите протоколот на така наречената патриаршија, а родот кој постои под неја да се присоедини кон Цариградската патриаршија е услов оваа да прифати да го платја во обичениот данок за неја, а Охридската патриаршија сосема да се уништи. И ако во иднина со поголем данок или било кој друг предлог да се направи молба од страна на други да се обнови Охридската патриаршија, таквите воопшто да не се слушаат. Еве што од друга страна пишува архиепископот Арсений во својата доброволна оставка. Со оваа моја доброволна и непринудена оставка, долу подпишаниот изјавувам дека, не можејќи да ги средам и да ги задоволам потребите на Охридската архиепископија, што една по друга се јавуваат пред нас и во наше време, а со тоа им дадов немал повод на злосторниците да го напаѓаат името на архиепископијата и да ги оштетувам подчинетите митрополии на Охридската патриаршија и незината раја, а бидејќи не е можно инаку да се спаси од нивните раце тамошната земја и целиот христијански род, освен со укенувањето на Охридската архиепископија, дека токму поради тоа се откажувам од Охридската архиепископија, освен од мојата поранешна епархија, која ќе држам додека сум жив, за да се прехранам и да ги задоволам своите потреби. При заемна согласност со моите браќа, светите архиереи, се направи оваа моја доброволна и непринудена оставка, што треба да се запише во светиот кодекс на Великата Христова Црква. 16. јануари 1767 година. Охридски Арсенија Ветово. Охридската архиепископија одиграла значена улога во зачувувањето на верскиот и културниот идентитет и ширењето на писменоста кај православните христијани на целиот Балкан. Црквите и манастирите
придонеле за зачувување не само на православната вера, туку и на етничкиот идентитет на македонското население, правејќи ја на тој начин Охридската архиепископија база на македонското православие. Свештенството учествувало во сите видови отпор против османлиската доминација, земајќи понекогаш водечка улога во раководењето со тој отпор. Една од најважните улоги црквата ја одиграла во полето на просветната активност. Христијанските храмови надвор од градовите биле единствените културни источници за христијанското население.